одбојка во дневната. Добро де, играл, му простиле. И потоа? Замисли си, на 8 март играл топка и тоа во дневната. Сакаш? Сакаш да кажеш дека јас не сум толку добра мајка, како мајките на Тони и Ѓоре? И ти си добра мама, и ти, ама тебе не ти се случило некој да ти го скрши лустерот. Мислам, не ти се дала можност да го положиш испитот. Испит? Каков испит? Еве, ќе видиш кога ќе пораснам што ќе бирам. Ќе бирам резбар како дедо Нестор и стаклар како вујко Петро. Ама ти мене вчера ми вети дека ќе учиш за машински инженер. Ќе ти купам една рамка, ќе ја изрезбам и одоздола ќе пишам со златни букви: „Мојата мајка што не ме скара кога ј направив голема пакост.“ Секако, кому да му простам, ако не на мојот најзлатен, најумен Немирко на светот. Мамо, ете каков е тој мој брат. Ќе ја суредиш дневната, а тој ќе направи светско чудо. Што се случи? Играл фудбал во дневната. Добро де, играл. Ќе му простиме. И го парчесал прозорецот. Доста ме, Немирко, воденица, не гледаш, мама ми прости веќе. Добро што не си се повредил. Правиш ме мулаци. Но браво. Ајде, еве, сега ќе ти донесам сокче, а тука и тортата. Браво, мамо, го положи испитот. Едно големо здраво и конечно денот кој што сите го очекуваме. Дојде денот кога завршуваат неделните работни обврски. Се надевам дека